Со полагање на букет цвекиња на спомен бистата на револуционерот Даме Груев, жители од Беровското село Русиново и беровските локални власти денеска ја одбележаа 113 годишнината од неговото загинување. Секоја година одржуваме марш до планината и оваа година решивме да го одбележиме празникот, да им дадеме почит на паднатите борци за Македонија. Во одбележувањето се вклучи и Беровската општина. Како што може да забележите, значи бевме и во на Средцело, на споменикот и да дадеме почит на самата плоча, кај што истиот има загинат. Посетувајќи го местото на загинувањето на Даме Груев, русинчани се подсетија на овој тажен настан. Ранди се во Русиново. На излезот е убиен Сандо Китанов, мисла, Атанас Карчев и Даме Груев, ранети до Петлец. Има таму посебна јама, кога водат жестока борба, како што кажуваат старите. А после тоа веќе останува нините два крушума и побегнува према другите колиби. Меѓутоа налитуваа на засада и степуваа. Даме Груев е еден од маркантните македонски револуционери, ликови, во периодот од почетокот на минатиот век. Убиен е токму на ова место пред 113 години, на планината Петлец, во близина на селото Русиново-Беровско.